Со дегустација на вино и колачи, Кочанско-виничкиот Ротари клуб вчера вечер приреди уште една префинета коктел забава со хуманитарна цел. Претседателот Глигор Цветанов вели дека мисијата континуирано се остварува, а таа е со сочувство и висока развиена свест да им се помогне на социјално загрозените граѓани во секоја прилика, поготово тогаш кога имаат потреба од помош. Овој пат собраните средства се донираа за дневниот центар за лица со посебни потреби во Виница. Ротари клубот Кочани Виница веќе функционира втора година и се надевам дека овој тип на манифестација ќе постане традиционална и понатаму. Поточно се работи за вечер на вино и колачи, во кој очекуваме едно стотина гости, кај што ќе има дегустација на вина, на колачиња и секој со својот допринос со плаќање на котизација. Собраните средства ќе бидат донирани за две цели, и тоа едната половина ќе биде за дневниот центар за лица со посебни потреби, кои сакаат да направат екскурзија за децата до Зоолошка градина во Скопје и до градбите од Скопје 2014, до историски и културни споменици. А втората половина ќе ја донираме на училиштето Славчо Стаменски од Виница, кои ќе обноват своите ходници со нова боја. Цветанов додаде дека и во иднина ротаријанците ќе продолжат да вложуваат во хуманитарни цели со стремеж за создавање еднакво општество за сите. Сега во наредниот период имаме интензивни обуки, интензивни настани. Веќе следната недела имаме бесплатна едукација на тема превенција од кардиоваскуларни заболувања, која е отворена за цела јавност, па ги покануваме сите заинтересирани наредниот понеделник на 22 во 19:30 на Брана Гратче, нека повелат да не посетат. Инаку во состав на Ротари клубот неодамна се формираше и Ротаракт Подмладок. И двата клуба имаат тенденции за поголеми проширувања во поблиска иднина. Во рамки на Ротари клубот функционира и Ротаракт клуб, кај што има млади членови од 18 до 30 години. Клубовите се секој пат отворени за проширување, секој заинтересиран може да пристапи, да се вклучи во нашата работа, па во колку ги исполнува критериумите и во колку има интерес, може да постане полноправ член. Коктел забавата, освен со вкусните колачи на компанијата Мак Прогрес и традиционално македонско вино, беше придружена со квалитетна акустична музика, во која несомнено уживаа сите. Она што е најважно е дека уште една идеја доби своја успешна реализација.